Се враќаме во студиото по второто информативно издание во емисијата Македонија наутро. Овој појас од 8 часот го отвораме со разговор за медот, денови на македонскиот мед во организација на пчеларското здружение Матица Скопје. Гости на ова утро е Венче Билбиловски, председател на ова пчеларско здружение. Добро утро и добре дојдовте во... Добро утро и поздрав до гледачите на македонската телевизија. Да. Има ли мед оваа година? Па оваа година најтешкото прашање вака на почетокот. И за нас најприфатливото прашање. Значи, оваа година слободно можеме да кажеме дека е подобра од ланската, меѓутоа далеку од оние просеци што ние ги очекуваме. Тоа сето се должи на климатските промени, меѓутоа како почна годината, ние мислеме дека оваа година ќе биде буквално крај на се, пошто во април месец почна тие, кога беше природата во најголемиот свет, нектарењето, фатија минусни температури, некаде од минус 2, 3, 4, што буквално ги уништи сите цветови. Потоа некако времето се оправи, па почнаа дождовите. Така да се водеше кон некоја лоша состојба и тоа продолжи потоа со високите температури од 35 кои што траја месеци повеќе, што е исто негативно влијае за производството на пчелите, мислам на медот и другите производи. Меѓутоа слободно имаше периоди кога во дадени моменти самата природа допринесе да на некој начин пчелите си го фатат својот правец и донесоа прилично мед, што можеме да бидеме задоволни, односно позадоволни од прошлата година. Меѓутоа, како што реков, далеку од онај просек на кој сме навикнале. А тоа се должи на климатските промени кои деценија и повеќе не задесија, значи секоја година се бориме така речено со нив. Што е потребно да има мед? Па за да има мед, потребно е, значи, прво пчеларот да ги спреми пчелите онака како што треба. Прво, во добра здравствена состојба, бројност на пчелното семејство, да речеме, кое треба во летниот период, едно друштво да се движи од 40 до 60.000 единки, значи, за да има пчела која може да го собере онај нектар што го нуди природата, добра локација на пчеларникот, значи, исто е многу битно, не можеш да ги поставуваш секаде, значи, добра локација, кај што е заштитено од ветрови и така слично. И пред се природата, значи како ќе дојде годината, тоа зависи од најмногу од климатските промени. Доколку фатат некои високи температури, значи тогаш пчелите и да има нектар не можат да го собираат, или доколку има непрекинато дождови, собраниот мед, значи што е собран во даден момент, пчелите пошто има голема количина на пчели, тие го трошат за себе, пошто во ствари за себе го собираат, а кај нас ние онај дел што го земаме, мислиме дека е тој повеќе и така, али сепак треба да се води рачун, значи, еве ќе спомнам како што рече Атидже, значи пола, не треба да бидеме толку лакоми да ја земаме целата количина, за да може да опстојат пчелите и во наредниот период. Да земеме онолку колку што ни е потребно, ако сите луѓе земаат толку колку што им е потребно, светот ќе цвета, нели? Така. Денови на македонскиот мед, 19-то издание на манифестацијата, како издржавте овие скоро 2 децени? Па јас сум еден и од основачите, мислим, на оваа манифестација денови на македонскиот мед од почетокот. Се нормално имаше и подеми и падови, што се вика, со самиот околу организацијата имаме добра група која тоа го води, го правиме се за на некој начин да пчелните производи бидат што поблиску до купувачот, до посетителите. Така да оваа година, значи 19-та поред, традиционално на улица Македонија, некаде на 30 штандови со излагачи од целата република, значи од целата земја, од сите краеви, ќе ги изложат своите производи и се надевам дека купувачите ќе бидат задоволни, бидејќи ќе можат да го најдат производот точно онака автентично како што е природен, каде што човекот не се умешал во производството, него пчелата го прави тоа, само ние на некој начин го пласираме, го доближуваме до граѓаните. Да спомнам и тоа дека оваа манифестација не само што има продажен карактер, нормално, пошто е саем, фестивал, значи се продава, имаме и културно забавен, тука ни се децата, со нив ги анимираме, идеме по градинките, ги едуцираме уште од мали нозе, што значи медот, како да се употребува и да не се употребува, значи секогаш како лек, него да биде еден дел од исхраната, затоа навиките треба да се стекнат многу рано и тоа ни е една од основните задачи. Покрај тоа, значи,
ова манифестација има и едукативен карактер. Кога викам едукативен карактер, тоа значи посетителите, гостите што доаѓаат, со сите излагачи може да направат добар разговор, како да го препознаат медот, оној вистинскиот мед, да го одделат од фалсификуваниот мед кој што сега навистина еден прилив има по пазарите, по патиштата, каде што навистина е забринувачки. Загрижувачки, да. Кажете како да го препознаеме вистинскиот мед, како да го разликуваме? Вистинскиот мед, еве тоа во повеќе наврати сме кажувале, значи најдобрата анализа е кога би било лабораториски. Меѓутоа никој не може една тегла да земе, да ја носи па да ја враќа да онади. Значи сепак прво за да се познае дали е добар мед, треба да се види самата структура на теглата. Значи она што се вика органолептички да се провери. Кога отвориш медот, медот мора да има некоја специфична карактеристика на мед, да има компактност на самата структурата на медот, да не видиш во теглата пример неколку слоеви, жолт, па црн, па темен, значи тога автоматски се работи за некоја доработка или да не речам сега тие пекарски работи што ги прават фалсификаторите кои што секогаш се чекор напред од производителите. Меѓутоа ние сакаме да го сузбиеме тој тренд, бидејќи купувачот кој што навистина дава пари, сака да купи производ, треба да го земе онај вистинскиот. И покрај тоа ако дозволиме да така се одвиваат работите, имаме луѓе кои што се диабетичари, ти можеш со тој мед што е фалсификуван, кој што содржи големи количини на шеќер да го нарушиме неговото здравје. Тој што прави фалсификација грижи за тоа, дали и кому продава? Би требало да се грижи. Меѓутоа не се грижи, најверојатно трката по пари, по време. Постои ли санкција за таквите луѓе? Па постои, ние сме секогаш во соработка со Агенцијата за храна и ветеринарство, со ветеринарната комора, на состаноци на тоа, секогаш тоа го иницираме, меѓутоа ние како здруженија или сојуз на Македонија, ние не можеме да влијаеме директно на тоа ако го приметиме дека некој продава фалсификуван мед. Меѓутоа алармираме дека тоа треба да се интервенира и така, и во многу наврати е одземан мед, во многу наврати се казнувани, меѓутоа се уште ми се чини дека тоа на многу ниско ниво се тие казни што се вика и опомени. Тоа треба да биде почесто и да биде континуирано, за да може да се заштитиме и самите себе и пазарот што се вика, што производителот што го дава на пазарот. Нема да избегаме од сметката, фактурата која што ќе ни стигне за сето она што го правиме во животот, така што да се концентрираме ние на повеселата и посветлата, вистинската страна за медот. Кој се ќе изложува оваа година на ова 19 издание? Па на ова 19-то издание, значи како што реков, од целата земја има овие пчелари што се доаѓаат, каде што ќе изложуваат не само мед и другите пчелни производи, како што се млеч, прополис, перга, восок и сите други. Сега да не речем постои пчелен отров, меѓутоа кај нас е се уште тоа табу тема, така речено. Али овие сите други пчелни производи, поленот, прополис, пергата, значи ќе бидат застапени, кои што во комбинација со медот може многу позитивно влијаат врз здравјето на луѓето и само во консултација со пчеларите може да се дообјасни како и тие се употребуваат. Некогаш постои едно мислење дека некој ќе каже дека овај мед ми е тежок или лесен, приемчив за употреба, меѓутоа тоа се зависи од правилната употреба на медот. И за тоа ќе можат секако посетителите да добијат добра едукација од изложувачите на медот. Ајде накратко еден водич како да го консумираме правилно медот. Метално лажиче, да или не, дрвено, полно со бактерии, керамичко, наутро, попладне, навечер, во топол чај, во ладна вода. Медот не е, значи, со лимон, без лимон. Значи медот не е ограничен во кој период од денот да се зема. Еве сега да напомнам тоа дека медот не е само како мед се употребува, него се употребува како засладувач и за правење на многу други работи, значи медот. Меѓутоа ако го земаме како чист мед, најдобро е во чаша обична вода или малце млака вода, една лажица со
со исцеден лимун, тоа наутро значи една добра замена за лажичка метална, дали може? лажичката. Најспектакуларното прашање за употребата на медот. Значи за медот не е толку битно дали ќе биде лажицата пластична или метална, затоа што ова што се збори сега, знам на прашањето на што е насочено, тоа важи за млечот, затоа што млечот, доколку го употребуваме со метална лажица, сите елементи што се оние корисни за човекот да ги земе, затоа што тој представува еден лек, еден производ кој што исклучиво само пчелата може да го произведе, значи лабораториски до денес значи не може да се произведе млеч и доколку го употребуваме со метална лажица, се врзуваат елементите или на сонце ако стои отворено. За медот убаво е, најдобро би било сепак да е со дрвена лажица, затоа и во него содржи и други примеси, значи нема да изгуби ништо, меѓутоа и пластична, па и металната лажица нема керамичка сигурно. лажичка може би може и керамичка, уште подобро, да. за конзумација на медот. Со кои проблеми освен со природата се соочуваат медарите во Македонија? Имаат ли пласман на она што ќе го соберат? Нема да го произведат, туку ќе го соберат од пчелите. Па медот што се произведува, како што реков, не последнава декада, па и наназад, бидејќи количината е задвојно намалена, така да ги задоволува пазарите во Македонија. Меѓутоа, кога станува збор за дали медот може да се употребува, да го употребуваат и деца и возрастни, тогаш исклучиво значи треба да биде природниот мед кој што е деклариран. Затоа сега ние на сајмите тоа испуштив да го кажам. Значи треба да биде на самата етикета да има декларација дека се работи за чист мед. И самата цена која има во маркетите на пазарите зборува дека се работи за некој фалсификат. Значи прво што купуваат, значи конзументите треба да е медот чист. И како што прашавте дали ги задоволува пазарите, значи пазарите во Македонија ги задоволува оваа количина што ние имаме, меѓутоа проблемот е што од страна се увезува доста фалсификуван мед и тука треба постојано значи да биде борбата со тоа. А иначе навиката за конзумација на мед кај нас е многу на ниско ниво. Еве јас ќе дадам само една мала споредба дека кај нас се уште не сме достигнале по глава на жител 1 килограм потрошувачка на мед, додека во соседните земји... Килограм во кој период? Годишно? Годишно, на годишно ниво, додека во соседните земји, пример, или не мора да е соседната Хрватска, Словенија, па да не збориме за Германија или во други земји, кај што е над 10, 12, па до 16 и 18 килограми во Јапонија, кај нас се уште медот се рачуна како лек, што се вика, а не како храна. И тука е борбата, треба ние да постојано да се бориме да може медот да биде присутен на трпезата, да се заменат сите тие вештачки джемови и така и други, значи. Има ли поубав мед и понеубав мед? Каде во Македонија има најубав мед? Постои ли таква класификација на медот? Значи, добар мед или лош има, лошиот мед е каде што човекот замешал прсти. Секој мед кој што пчела го произведела е добар. Македонија представува една од ретките земји, неколку во светот, кај што поднебјето одговара за производство, од неколкуте рековне земји, кај што производството одговара за производство на убав и квалитетен мед. Така да и темните медови и светлите медови мешани, ливадски, значи, ако е добиен од пчела, тоа не може да се најде разлика, само е битно на вкусот. Значи, кој каков преферира вкус. Дали тој ќе биде багремов, костенов, шумски, ливадски, така, зависи од конзументот. Еден ист вкус може да се консумира во подолг период, така, не е проблем, не мора да се прави некаква промена. Не мора да се прави, да. Од кога до кога е на програмата 19-тото издание на манифестацијата Денови на македонскиот мед? Значи, манифестацијата Денови на македонскиот мед почнува во четврток на 28-ми, отварањето е во 11 часот, каде што се поканети министерот, градоначалникот, поканети се директорите од АХВ, ветеринарна комора, значи со сите што соработуваме. Тоа е од 8 часот до 20 и ќе трае до недела 1 октомври. Така да и во овој момент еве користиме прилика да сите посетители да дојдат, да се уверат, да си земат. Штандовите се отворени. Штандовите се отворени, ќе биде една разновидност
на производи од кои што ќе представува една убавина за градот, како и секоја година, така да ќе има разноврсна. Веќе ви благодариме што ова утро одвоивте време да дојдете во емисијата Македонија на утро. Повторно следната година, ете 20 години ќе бидат, па да го најавиме тоа јубилејно издание на манифестацијата Денови на македонскиот мед. Уште еднаш благодарност и се гледаме, се слушаме. Благодарам и јас и благодарам за присуството.